Денеска и утре на подрачјето на општина Ресен ќе биде спроведена превентивна теристичка дезинсекција. Постапката ја спроведува Центарот за јавно здравје од Битола, откаде информираат дека ќе бидат опфатени зелените површини во општината, крајбрежното подрачје со посебен осврт на туристичките локалитети Стења, Царина, Отешево, Сирхана, Самат и Претор, Сливница, Крани, Долно Дупени и селата Езерани, Долно Перово, Подмочани, Грнчари, Асамати, Штрбово, Наколец, како и течението на реките Брајчинска, Кранска, Голема река и колекторскиот систем во село Езерани, подрачјата околу каналниот систем на територијата на општина Ресен, локалитети со застојани водени површини и сите урбани населби и локалитети предвидени во планот и програмата. Запрашувањето за уништување на комарците ќе се врши од 20 часот. Активноста се спроведува со теренско возило и со посебна апаратура за така наречено УЛВ третирање, каде препаратот се распрснува во микрочестички, со цел да има ударен ефект и целен ефект на комарецот. Значи, нас не ни е целта пчела или поголем некои летачки инсекти кои се, меѓутоа баш на комарецот, оти баш таа капка од неколку микрони е пожелна за да го тој облак да го овие и да ги уништи. Од Центарот за јавно здравје препорачуваат пчеларите и пчеларските задруги да преземат соодветни мерки за заштита на пчелите. Во случај на појава на неповолни временски услови, дезинсекцијата ќе биде одложена за следниот поволен ден.